почнувајќи од промена на програмите во предучилишна возраст, потоа во инклузијата во основно и средно образование, оптимизација на училишната мрежа, целодневната настава, воведувањето на формули за финансирање на локалната самоуправа во однос на образованието, освен модернизацијата на наставните програми, која е неопходна, и воведување на многу технологија во образовниот систем, што е исто така неопходно, како и вештачката интелигенција, за која што не сметам дека е нешто посебно на кое треба да се обрне специјално внимание, туку нешто што секојдневно треба да се случува, затоа што ние не можеме да останеме изолирани од останатиот свет. Посветуваме многу внимание на квалитетот на образованието, на процесот на поучување, на наставниците како чинители во тој дел и секако на она што досега сме рекле дека е многу, многу важно во пониските нивоа, значи, оптимизацијата, финансирањето и едносменската настава, во високото образование, конечно солидна регулатива која ќе овозможи подобрување на квалитетот и покачување на нашите универзитети на шангајската листа неколку места нагоре.